Најдобрите 500 студенти на Штипскиот универзитет ќе добијат стипендии од бизнис секторот. За нив ќе може да аплицираат студентите од втора, трета и четврта година од сите 15 факултети при Универзитетот Гоце Делчев. Во текот на зимскиот семестар 2015-2016 година фондот ќе распише 300 стипендии за студенти на УГД и во текот на летниот семестар уште 200 стипендии. Значи, тоа е таргет на УГД во оваа година, во оваа учебна година од 500 стипендии кои ќе бидат дадени на студентите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Значи, во таа насока, реков, ќе ги поддржиме студентите во делот на нивната партиципација во школувањето. Вакво стипендирање се воведува првпат од отворањето на УГД, што е причина за големо задоволство на студентите. Тоа за нас значи еден огромен мотив, стварање на една огромна конкуренција меѓу студентите, се со цел да се подобри успехот и квалитетот на студирањето. Значи, со самото тоа, со доделување на 500 стипендии, тоа е една огромна бројка, која во студиската 2015-2016 година ќе го олесни начинот, односно текот на студирањето на 500 студенти од нашиот универзитет. Првите стипендии кои ќе бидат доделени се необврзувачки, а веќе од догодина универзитетот и бизнис заедницата имаат и други планови. Конкретни договори со бизнис заедницата во поглед на месечни стипендии за оние најдобрите. Значи, ова ќе биде еден, да кажеме, мониторинг на првата фаза на проектот, кога бизнис заедницата ќе ги гледа апликација на студенти и потоа ќе влезе во директно склучување на договори, али пак преку универзитетот во поглед на ангажирање на најдобрите во делот на месечни стипендии и во делот на обезбедување на договори за вработување. Конкурсот за првите 300 стипендии ќе биде распишан на почетокот на новата академска година. Во меѓувреме, УГД и членови на бизнис секторот ќе работат на утврдување на критериумите за добивање на стипендија.